Почитувани гледачи, добро утро и добре дојдовте на програмата на Ирис Телевизија. 8 часот и некоја минута, веќе добро знаете, на програмата на Ирис Телевизија секој работен ден редовно стартува новото издание на емисијата Утринско будење. Денеска е понеделник, 1. октомври 2012 година. Ние по навика и за денеска ви спремивме интересни содржини, прилози и се разбира гости со кои што се надевам дека ќе го задржиме вашето внимание до самиот крај на денешната емисија, некаде околу 9 часот. А мене всушност ми е чест и задоволство што се разбира и ова утро, токму јас ќе ве водам низ содржините на денешната емисија. На самиот почеток ќе имате можност да се информирате околу временската прогноза и сето тоа што значи најави на синоптичарите за времето денеска и за времето во наредните 3 дена. Веднаш потоа ќе видиме и кое е огромното значење на денешниот датум во светската историја, 1. октомври. И се разбира ќе ѕирнеме во верскиот календар со цел да видиме кои празници денеска ги слават православните и католичките христијани. Редовно секој работен ден во склоп на утринското будење се разбира ќе имате можност да ги проследите и првите утрински вести и да се подсетите на оние настани кои што му дадоа обелек на изминатиот викенд. Денешното издание го посветуваме на Пастрамалијада 2012 и на спортот. Ќе имате можност да всушност ние ќе се обидеме да ви ги доловиме најубавите и најинтересни моменти од Пастрамалијада 2012 и се разбира наши денешни гости ќе бидат членовите на кошаркарскиот клуб Риџис Баскет, воедно ученици во гимназијата Славчо Стојменски од Штип. Да не должам многу на самиот почеток, веднаш да започнеме со оние редовни информации кои што се однесуваат на временската прогноза. Утрово во Штип беше измерена минимална утринска температура од 10 степени Целзиусови, а синоптичарите најавуваат дека денешната дневна максимална температура ќе достигне до 36 степен. За утре, односно вторник, синоптичарите најавуваат утринска температура во интервал од 10 до 16 и дневна максимална температура од 29 до 36 степени Целзиусови. За задутре, односно за во среда, најавите на синоптичарите се утринска температура во интервал од 10 до 17 и дневна максимална температура од 29 до 35 степени Целзиусови. И се разбира, за во четврток, синоптичарите најавуваат утринска температура во интервал од 12 до 18 и дневна максимална температура од 28 до 34 степени Целзиусови. Ке имаме сончево време со мала до умерена облачност, со услови за изолирана појава на краткотраен дожд. Температурата ќе се движи, како што кажав, од 27 до 34 степени Целзиусови. Се разбира што се однесува до онаа дневна максимална температура. А времето утре ќе биде сончево со умерена облачност. Попладне локално ќе биде нестабилно со дожд и појава на грмежи. Така, значи, ова беа информациите кои што се однесуваат на временската прогноза. Видовме кои се најавите на синоптичарите за времето денеска и за времето во наредните 3 дена. А во продолжение неколку информации поврзани со биопрогнозата. Биометеоролошките услови можат неповолно да влијаат врз кардио и цереброваскуларните болни. Се очекува и појава на вообичаени метеопатски реакции кај чувствителните лица, претежно во форма на главоболки, болки во коските и зглобовите и се разбира нерасположение. Така, значи, видовме кои се најавите на синоптичарите за времето денеска и за времето во наредните 3 дена и се разбира, видовме некои информации кои што се поврзани со биопрогнозата, а сега мислам дека е време да видиме и кое е огромното значење на денешниот датум во светската историја, 1. октомври. На денешен ден, 331. година пред нашата ера, Александар Македонски го победил Дарий III во битката кај Гавгамела. На денешен ден, 1207. година, роден е кралот на Англија Хенри III. 1684. на денешен ден, односно 1. октомври, починал Пиер Корнеј, француски писател. На денешен ден, 1708. година, починал Джон Блоу, британски композитор. На денешен ден, 1795. година, Белгија е освоена од Франција. На 1. октомври 1827. година, руската армија под водство на Иван Паскевич го освојува Ереван, завршувајќи го милениумот на муслиманската доминација во Ерменија. На денешен ден 1869. година, Австрија ги издава првите поштенски разгледници во светот. На денешен ден, односно 1. октомври 1880. година, првата фабрика за електрични светилки е отворена од Томас Едисон. И еве последната информација од рубриката Времеплов, попозната како на денешен ден.
На денешен ден 1923 година починал Ефрем Чучков, македонски револуционер и војвода, член на ВМРО. Така, значи, видовме кое е огромното значење на денешниот датум во светската историја 1. Октомври, а сега да дзирнеме и во верскиот календар и се разбира да видиме кои празници денеска ги слават православните и католичките христијани. Според православниот верски календар, денеска е преподобен Евмени Чудотворец. Во 7. век по Христа, на островот Крит заблеска неопасната Христова светлина во гортинскиот епископ Евмени. Овој се беше откажал од богатството, раздавајќи го на сиромашните уште во својата младост. Потоа стана монах и со молитва и со пост ги преобрати душата и телото, издигајќи се до мерата на богочовечкиот Христос. И како што светилникот не може да се скрие во огромното пространство, затоа што го издава неговата светлина, така и Евмени не можеше да се скрие од светот. Народот дозна за него и го избра во Гортина. Како епископ беше татко на сирочињата, богатство за сиромашните, утеха за ожалостените, лекар за болните и прекрасен чудотворец. Земниот живот го заврши во Тиваида. Според католичкиот верски календар, денеска е Света Терезија од Детето Исус. Родена е на 2. јануари 1873 година во Алансон, како девето дете во семејството. На 15 годишна возраст заминала во манастирот на калугерките наречени Кармеличанки. Терезија успеала да стане света, на тој начин што секојдневното работење, како и проблемите што ги имала, стрпливо му ги прикажувала на Исус Христос. Ваквиот начин на самопрочистување се нарекува малиот пат на усовршување по примерот на Света Терезија. Така, значи, дзирнавме и во верскиот календар и се разбира, веќе знаеме кои празници денеска ги слават православните и католичките христијани. Сега мислам дека е време да ја слушнеме и првата музичка номера за денеска, се разбира затоа што мене всушност ми е чисти задоволство што и ова утро моето утринско кафе ќе го испијам заедно со вас, односно во друштво на верните гледачи на програмата на Ирис Телевизија и на емисијата Утринско будење. И се разбира да не ги заборавиме оние кои што не следат на нашиот веб портал iris.mk. Па ајде додека заеднички го пиеме нашето утринско кафе, односно можеби додека вие се уште го подготвувате вашето утринско кафе, да ја слушнеме првата музичка номера за денеска во избор на режијата. Ајде да видиме кој е нивниот избор за ова утро. Уживајте! Почитувани гледачи, Пастрамалијада 2012 се одржа од 28. до 30. септември на градскиот плоштад Слобода. Во продолжение ви ги презентираме најубавите и најинтересни моменти, затоа што сум сигурна дека некои ќе ја паметат и за цел живот. Погледнете за што станува збор. Навистина, убава е атмосферата овде на 6-та Пастрамалија. Јас кажам и овде отварањето дека ова е вове последната, која што ќе биде уште поголема, не уште поголем простор за страната и на платформата, што ќе биде помеѓу площадот и виштот. Што ќе биде помеѓу площадот и виштот.
Мислам дека уште сега можам да кажам дека и ова година постравлјавата ќе биде успешна, бидејќи едноставно е убаво да се биде овде, едноставно сите ни ја сакаат својата постравалија и ова е единствен начин како ние да ја прославиме и да ја расшириме не само во Македонија, туку многу пошириме. Dopođa samata manifestacija i kako odlično, tako ode, a podgotovno? Prekrasno, mislim prekrasno je. Sakam da kažem da samo malko je tesen prostor. Koliko postramali napravite? Do svega nekada okolo 150. I koje se vaše očekuvanje za naredite dva dena i sraste na dena, koliko će bilo napraveno? Илјадо. Илјадар. На Штипската пострамлијане доваѓаме прв пат. Имаме ја пробано и таа е многу убава. И да, моите пријатели се многу свиѓа, секој година сме тука. И да продушеме оваа традиција с многу години. Ќе бидете ли присутни и утре и задутре? Да, да. Сте пробале ли нешто повкусно од Штипската пострамлија? Па мислам дека нема повкусно од неа. Јас ја пробам прстамалијата, многу е вкусна, сакам да дојдам утре и во недела. Со кого си тука? Со мама и тато и брат. Братка ми. Ја и си дедна, цела пастрамалија беше многу убава. Што да кажам? Ако може еден најголем аплодисмент. За многу години нека е на Штипјани и на сите македонци било каде да се. Имате ли пробано нешто повкусно од Штипската пастрамалија? Па да ви кажам, до сега немам пробано. Немам пробано. Најубаво нешто е во Штипот. Нека е вето на манифестацијата. Чест убаво. Имате ли пробано нешто повкусно од Штипската пастрамалија? Не, не, нема. До сега имаме направено околу 1200 пастрамали. Очекуваме утре и други ден да биде уште по-добро. И покануваме сите гости и што се провале и што не се провале, а дојат да пробат. Од овај нема по-добар специалитет.
Вечерак имаме 75 минути настап или со други збори 1 час и 15 минути или 2 пати по 30 минути плюс 15 минути. Но колку часа стигнавте во Штип? Па стигнаме пред 2 часа, се наместиме, направиме на тонска проба. Пробаме од пастрамелите. Ја до душе бев лани туристички. Супер си поминав и драго ми е што настапуваме оваа година. Се супер хикс, одлично е. Супер амбиентов, супер атмосфера. Допадна штипската пастрамајлија? Одлична е, само ми фали црвено вино, денес сум маце под лекови, малко сум настинат. А пастрамајлија без вино не е комплетно доживување. Па ќе повторам тоа, ќе дојдам пак за само за тоа. Која пастрамајлија е одбрал? Онаа пастрамајлија со свинско месо или пилешката? Види, ја имам пробано сегде пастрамајли. Ја имам корени од Кратовско, во Кратов ги викаат пастрамајки, во Свети Николе, во Велес. Сега имам пробано. Овде мислам дека се стандардни денеска, сите со свинско месо и одлични се. Супер. Предходното лето имавте максимално
максимално голем број на настапи, како го одржавате така и надвор, турбо значи помина вашето работно време. Лето господово 2012 година како помина? Па нешто слично како лани, со тоа што немаме толку многу настапи надвор. Мегу да свираме доста низ републикава и можем да кажем дека доста изработаме, доста концерти. Со ова ќе закружиме еден циклус и од сега натаму ќе се спремаме за оној голем концерт што го спремаме на 1. декември во Метрополис Арена во Скопје. Да ја овој прв пат ќе дознаат сега од вашиот медиум, вашите гледачи што го спремаме. Значи на 1. декември голем концерт во Скопје. Во месец јули имавте неколку часове настап во Штип, во Домот на културата. Повек имаат можност штипјани повторно да ве слушаат, да ве видат. Па еве вечерва сме во малце подобар амбиент. На отворено мислам дека ќе биде добра журка. Па не знам, мислам дека е доста. После ќе паузираме малку, ќе видиме евентуално некоја дискотека или нешто слично ако се случи. Меѓутоа ова е рекорд, три пати настапуваме во Штип по рок од година дена и можам да кажам дека ова не е рекорд на настапи во еден град во Македонија. Задоволна е Штипската публика? Да, да, супер, супер. Во Штип не е секогаш фино и убаво. Се забуваме. Може најгласно за нешто. Не прави ме со очите. Не падај на мојот, Јогнено 24 работно, дел од Шипската пастрамајлија. Годинава прв пат дојаш? Да, прв пат дојам годинава и ми е особено мило, иако работно, сепак се радувам премногу затоа што е манифестацијата прекрасна. Ја пробаш Шипската пастрамајлија? Значи не, еднаш, два пати ја пробав, еднаш на плоштад, еднаш во ресторан. Се прејадов и многу ми е тешко, морам да ти кажам искрено. Каква проба, свинска или може би пилешка? Свинска, традиционално. Традиционално со пастрамајлија оди добро црвено вино. Јас предпочитам бело вино, али бев на сок безалкохолен, затоа што работно не смеам да пијам, ќе ме казнат од телевизија. Ало вака пред камера? Да, пред камера ти е одговорот, а зад камера друг одговор ќе ти дадам. Вечерво до колку часот останувате? До крај? Па да, тука сме некаде до 22 часот за да се вклучиме во живо во вестите и потоа си одиме. Сабајле не чека тоа брски. Ти благодарам. За некоја недела и Макфест, верувам дека повторно ќе додеш, може би пилотно, да, може би работно. Ќе се видиме секако за Макфест, што работно, што приватно, ќе се дружиме. Како помислам на тебе? Е сега, колку отука имаш от Севита Марија? Ти си машко не се викаш мене. Ти може Марија да си. Колку ги има Марија тука? Ќе ми треба на Марија тука на стен. Мислам да ги има таму на Марија, може да дојде? Иначе, поврзата со Марија има многу мило приказ, зашто да ги мојата сестра која ќе напиша кога мене ќе ме имаш. Таа не знае текст, Феррари. Еве на Марија, да ја поздравиме сите, може? Да изреш Марија, зашто си пита на Марија? Имаш најубаво име, мора да признам. Имаш најубаво име, Марија. Е сега, мислам дека има ликви што знае зашто Марија тука на ова вина, како? Сакам да го помикам да дојде тука, ако не може. Мислам дека беше тој што трена прајска рак изне Марија цели. Само, ајо, дечко, тоа што ти знае сите, одговори на сите ваше. Ајо.
Така, почитувани гледачи, ве видовте зошто некои од нас ќе паметат Пастрамалијада 2012 и за цел живот. А сега 8 часот и 30 минути, време е да ги проследиме и утринските вести. Ајде да се подсетиме на оние настани кои што го одбележа изминатиот викенд. Понеделник почеток на работните обврски, еве ги утринските вести, проследете ги. Парите што општината ќе ги добие од инвеститорот на новиот трговски центар кој ќе се гради во Сенјакот, ќе бидат искористени за уредување и тампонирање на улиците во населбата Дузлак. Новиот собственик на земиштето за најголемиот трговски центар во Источна Македонија во касата на општината треба да инкасира 16 милиони денари. Пари кои треба да се искористат за инфраструктурни проекти. Градоначалникот Зоран Алексов вели дека во наредниот период ќе следат тендери за реконструкција и изградби на нови улици во приградските населби. Помислам дека треба да одговориме на барањата на повеќе делови во градот каде што има недобра патна инфраструктура. Не можеме секаде во делот кај што имаме дел во град би да одговориме со асфалтирани улици, меѓутоа ќе направиме барем тампонирање онаму каде што улиците се навистина руинирани со премногу дупки, ќе се направи и таму некое санирање. Значи, тоа сепак и не се толку и знае колку големи пари да може да се направат цели улици. Меѓутоа, мислам дека на задоволство на граѓаните ќе успееме барем да ја ублажиме ситуацијата. Според градоначалникот, средствата од продажбата на државното земиште за индивидуални кути и стопански капацитети веќе се користат за изградба на патот Дузлак Баби и други инфраструктурни проекти. Економската криза ги погоди и општините, покажала анализата што ја направи ЗЕЛС. Од 49 општини кои одговориле на прашалникот, над 95% се изјаснили дека се погодени од економската криза. Но иако кризата се зголемил приходот од персоналниот данок, но затоа 55,3% од општините се пожалиле дека се намалиле донациите. Анализата на ЗЕЛС покажала дека дел од општините презеле мерки за штедење и зголемување на приходите во буџетот. Некои ги замрзнале вработувањата, други ги намалиле непродуктивните трошења. За да се полни општинскиот буџет, дел од општините направиле репроценка на данокот на имот. Сепак општините очекуваат помош и подршка од владата, за да дојдат до повеќе пари. Бараат повеќе пари од данокот на додадена вредност и од персоналниот данок.
И жените од руралните средини имаат ист капацитет како оние од урбаните, но немаат каде да го покажат. Затоа е потребна поголема едукација и отварање на нови можности во руралните средини. Жената од провинцијата се разликува од жената која живее во главниот град или пак во поголемите градови во државата, е ставот на женските организации. Не станува збор за образованието, туку борбеноста таа да се издигне во својата професија. Жената од провинцијата нема доволно можности да посетува дополнителна едукација, ниту пак обуки и семинари. Тоа се должи на фактот што голем дел од овие дополнителни обуки се организираат во Скопје и доколку жената која живее во провинција сака да ја посетува, треба да го остави и своето семејство. Според истражувањата, најголем дел од жените не се одлучуваат Новој Чекор токму од оваа причина. Сепак на жената е потребно добар ментор кој ќе ја спроведе по патот на успехот. Според моје мислење се разликуваат, меѓутоа се разликуваат само по работното место. Значи не се разликуваат толку многу во образованието, затоа што во последните 15 години, на пример, знаеме дека од сите средношколци во републиката 98% значи се запишуваат на факултет. Значи не е проблемот дека жената не е едуцирана или нема пристап до едукација. Ние го третираме проблемот што после таа едукација. Значи ние ќе завршиме факултет, меѓутоа мислам дека треба да се даде преку менторство соодветна шанса на жената, нели со добар ментор за да си го најде својот пат и како полесно да пристапе до сите тие контакти, а со тоа и до сите соодветни обуки кои може да бидат нели или по многу ниски цели или нели без пари за да го оформи своето образование и со менторство преку пракса да стигне до подобра работна позиција. Николовска вели дека македонската жена има можност и способност да стане и градоначалник, иако во пракса досега не сме имале кандидат за градоначалник од понежниот пол. Секако дека може. Со добрата нели промоција и оваа застапеност Македонија на пример е лидер во регионот. Со таа законска пропишана квота гледаме дека женските организации многу добро работат. Мислам дека свеста на самата жена во последните години на повисоко ниво, нели мислам дека само со заеднички напор и со добра застапеност, нели на медиумите во целата таа приказна ќе оствариме сите заедно успех. Но да не заборавиме дека не се промовира само жената на висока позиција, туку се не само заради тоа што е таа жена. Значи пред се бараме квалитетен човек, човек кој што може да си ги изврши своите задачи, а би било убаво тоа да е жена. Женските организации сметаат дека со државна стратегија, едукација и пружење на вистински можности, положбата на жената во руралните средини значително ќе се подобри. На терените во Штипско фатени четворица ловџи кои прекршечно ќе одговараат за криволовство. Истите ќе се соочат со парични глоби од 3000 евра, а законот за ваков прекршок предвидува и мерка конфискација на оружјето. Четворица ловџи прекршечно ќе одговараат за криволовство откако Штипската ловочовска служба ги затекнала во лов на дивеч без потребната дозвола. Истите ловеле на терен во ден кој не бил дозволен за одстрел. Во минатата година поднесени се само 4 кривични пријави. И тоа најчесто заради ловење во неловен ден без дозвола за лов, ловење пред отпочнување на сезоната, а бога ми во почесто во скоро време се случува и ловење на лов со светло. Законот за криволовство предвидува високи парични глоби, освен ова предвидена и мерка конфискација на оружјето за лов. Казните се големи, почнуваат од 1500 евра до 3000 евра. Тука не завршува се, значи со ова следува и конфискација на оружјето, а при лов на светла, одземање и на средството кое е користено за лов во конкретниот случај, трактор, кола, односно возило или мотор. Криволовството тешко се искоренува, велат од Штипското ловно здружение Ловец, откаде најавиа чести контроли на теренот ловочуварската служба. Оттаму велат дека без исклучок, сега што нема да се придружува на критериумите според одлуката за лов, ке биде строго санкциониран и за време на главната ловна сезона која се отвара на 11 октомври. Следни се и минутите за спортот. Градот Штип е домакин, а боксерскиот клуб Баргала технички организатор на Државното екипно првенство на Македонија во бокс.
Градот Штип е домаќин на боксерски клуб Бријала, технички организатор на првенство во рамки Дена Македонија. За што конкретно се работи? Разговараме со тренерот на боксерски клуб Бријала, воедно и со лектор на македонска репрезентација Петар Ќолинов. Па поточно денес ке се одржува третото коло од екипниот шампионат во бокс на Република Македонија, на кој зедо учество сите боксерски клубови од Република Македонија. За жал, одредени борби, одредени боксери не може да се спарат, се разменија во категориите, така да на денешниот надпревар имаме само 6 борби официјални, од кои боксерите на боксерскиот клуб Баргала ќе настапат со 20 боксери. До 57 килограми Јашаров и 63 килограми боксерот Демиров Осман. Додека боксерите Димитар Ташков, Мартин Алексов, Кадриев Мухамед, Марко Петров останаа без противници. А дали се рачунат нивните бодови бидејќи нема противници? Па по новите правила и пропозиции веќе само оние боксери кои боксуваат, на тие се рачунаат бодовите без разлика на пријавените боксери. Меѓутоа гледано досега боксерскиот клуб Баргала е на првото место. Сметаме дека и денеска ќе го задржиме воството со овие 20 боксери. Сигурно овде се најдобрите боксери од сите македонски екипи. Па да. Тука се сите фактички боксери од боксерските клубови на Република Македонија. Тука се и попознатите боксери, да кажеме Фатмо Жута, Илчо Јоневски, Бојан Ристиски. Ги завршуваме утринските вести, ви посакувам убав почеток на работната недела и убав понеделнички ден. Слушај, салата е супер, ама мора да подмачкаме. Во се ќе го пробате зајтин. Ајде да се. Здрави. Не бе! Е, така. Пробе. А, стварно е супер. Е, уш по едно од мене. Е. Батка, значи стварно масло е зајтин. Брилијан и се е како подмачкано. Брадер, техника на шиење која спојува. Индустријски домашни машини за шиење и везење. Промотивни цени на домашни машини за шиење. Од 11.900 денари. Брадер, секогаш на ваша страна. Телефон за контакт 02-2650-156. Пропуштајте. Само во септември. Бит постпејд роденденска понуда. 1000 мегабајти, 1000 SMS-и и 1000 минути кон сите мрежи за само 555 денари месечно. И тоа за секогаш. И нов 3G телефон за 0 денари. 5 години. Повеќе за вас. VIP. Те за вашиот дом. Бела техника и апарати за домакинство. Прибор за приготвување и послужување. Сите видови рачен и градинерски алат. Електроинсталациони материјали и расветни уреди. Материјали за водовод и канализација, бои и лакови, резервни делови, апарати за обработка на дрво и метал. И што ли уште не? Нема што нема. ПСС Хоум Центер на влезот во градот. Ситуацијата е катастрофа. Предплатниците ли бегаат на телекабел, нови нема. Профитот нагло опаѓа. Притисок од акционерите, што има телекабел, што немаме ние. Тоа што го има телекабел, тешко. Ама може да ги изголемиме цените. Член 237, став 3 од договорот. Договорот е нераскинлив 2 години. Операторот има право да ги изголемува цените кога сака. Браво. Нема обврзувачки договори и нема ситни букви. Телекабел.
Почитувани гледачи, како што ви кажав на самиот почеток на емисијата, во денешното издание на Утринско будење го посветуваме на спортот, по-конкретно кошарка. Наши денешни гости се членовите на кошаркарскиот клуб Риджис Баскет од Штип, воедно и ученици во гимназијата Славчо Стојмински. Станува збор за Мирко Наджаков и Бојан Тодоровски. Добро утро и добре дојдовте по емисијата. Добро утро. Се заблагодаруваме на поканата. Така, и ви благодарам што ја прифативте, се разбира. Да, сакам. Тренерот и до нашиот клуб Риджис Баскет. Така. Еве на самиот почеток, кога за прв пат почнавте да тренирате кошарка? Јас почнав да тренирам кошарка во четврто одделение и имав некоја пауза 7-8 одделение. И потоа кога се отвори овој клуб, веднаш уште првиот ден се запишав во него и се уште тренирам. Така, Бојан? Па со кошарката се занимавам уште од најмали години, со помали паузи, а уште од почетокот на формирањето на овој клуб се запишав и до ден денес тренер. Така, значи тренирате во кошаркарскиот клуб Риджис Баскет, а ваш тренер е Петре Петковски. А, да. А колку членови број самиот клуб и се разбира на која возраст? Па, ние сме поделени во три старосни групи. Така. Првата, најголемата, сме ние, се надпреваруваме моментално во првата лига на Македонија за играчи кои што се родени 95-та година и помали. Втората е помала група, а ја офаќа старосната група, односно ги офаќа играчите кои што се родени 98-та година и помали. И најмалата група, односно играчи родени 2000-та година и помали. Така. Колку пати тренирате во неделата? Во неделата тренираме 3 пати и имаме надпревар. Така. Од оваа година. И како изгледа ден ваш тренинг и се разбира колку време трае? Па, еден наш тренинг трае 1 час и 15 минути. Па, најпрво се загреваме, се истегаме и започнуваме со тренингот, правиме акции и така. Така. И ве сега ме интересира од каде се јави желбата кај вас да тренирате токму кошарка. Зошто не одбравте некој друг спорт? Се разбира, дали има некој друг во вашето семејство кој што, еве, например, некогаш се занимавал со кошарка? Па, кошарката е семен спорт во мојата фамилија. Најпрво, брат ми тренираше кошарка повеќе години и гледајќи во него, јас добив желба да станам кошаркар. Да се занимавам со овој спорт. И ајде сега во продолжение да споменеме некој од надпреварите на кој што имате учествувано. Па, нашиот прв надпревар беше во Грција, на кампот, каде што бевме ова лето заедно со нашиот тренер Петер Петковски. Се надпреварувавме против репрезентацијата на Happy Days кампот, каде што бевме. Меѓутоа, задоволството од победата беше големо, бидејќи тоа беше прва победа, така? Да, прва победа, бидејќи тие беа засилени со грчки репрезентативец во кошарка. Так. И ги победивме, резултатот беше тесен, меѓутоа... Так, и ја сега ме интересира... Дали можете да споделите некоја интересна случка? Еве, например, за време додека сте биле во Грција. Интересна случка? Па, или ги имаше многу? Па секако ги имаше многу, но... Ово е таков спорт, секој надпревар представува посебна приказна, секој тренинг е посебна приказна, па не може да се издвои нешто посебно. Така, но ветувате дека нареден пат кога ќе бидете гости во Утринско будење ќе издвоите некој. Да, ќе бидеме поискусни. Еве сега ме интересира колку време ви е потребно да се подготвите за еден надпревар, односно за еден турнир. За еден надпревар е потребно па 2 недели. Така. Минимум за да се подготвиме. Но се разбира, потребен е и континуиран тренинг. Да, континуиран тренинг секој ден. Па, бидејќи секој ден немаме тренинг, треба и ван теренот да тренираме, за да бидеме спремни. Подготовката представува долгометражен процес, каде што треба да напорно да тренираме и да се подготвуваме. Така. И еве сега во продолжение би сакала, значи, овој разговор да го прекинеме, но се разбира само накратко, затоа што мислам дека е време да ја слушнеме и втората музичка номера за денеска со цел доброто расположение да не прати во текот на целиот ден, а потоа се враќаме овде. Така, почитувани гледачи, слушнавте втората музичка номера за денеска, се разбира, и се надевам дека уживавте. А ние го продолжуваме разговорот со нашите денешни гости. Станува збор за Мирко Наджаков и Бојан Тодоровски, членови на кошаркарскиот клуб Риджис Баскет во Штип и се разбира ученици во гимназијата Славчо Стојмински.
Моето следно прашање е кои се плановите за воиднина? Дали веќе има закажано нови надпревари? Па, како што кажавме, се надпреваруваме во лига која што број 13 екипи. Целата лига се состои од 26 надпревари. Во најмала рака желба ни е да се пласираме во разигрувањето, односно во 8-те најдобри, со тенденција да ја освоиме лигата. Меѓутоа има време. Така, и сега ме интересира како го поминавте летото. Па, поживавте максимално, да поставам. Летото го поминавме и покрај тренинзите. Игравме баскет во гимназијата. Игравме баскет во гимназијата и бевме на кампот во Грција. Одлично се забавувавме и стекнавме пред се нови искуства таму. И, така. И сега ме интересира дали вашите професори имаат разбирање за тоа што всушност овој спорт налага чисто да отсутствувате од училиште заради надпревари и турнири. Дали имаат разбирање кон вас? Па и двајцата сме ученици во гимназијата Славчо Стоименски. Гимназијата представува една образовна институција која што почнувајќи од наставничкиот кадар па се до врвот, односно до директорот Тристе Петковски, сите не стимулираат, односно сите ги стимулираат спортистите кои што се желни за резултати, секако и учениците кои што имаат желба за учење. Така. И еве сега ме интересира, значи, кое е вашето животно мото? Па, моето животно мото е дека мора да си има мера во однесувањето. Аристотел, така? Да, да. Так. Ајде, Мирко, да видиме ти. Моето животно мото е да заедно за репрезентацијата. Така. Оно што ме интересира е дали ви е напорно на училиште, затоа што со оглед дека учите во гимназијата Славчо Стоименски во Штип, навистина е напорно, значи да се да се постави со целиот материјал, а воедно и да се биде кошаркар, се разбира. Напорно е, но ако се има свој, ако направиш свој план и тоа е добро организиран, секогаш ќе успееш. Така. Секогаш ќе имаш време и за тренинг и за училиште и за нешто друго. Така. Оно што ме интересира во продолжение е колку вашиот тренер ве советува во однос на исхраната и се разбира вашето однесување. Па покрај вештините од кошарка кои што не ги презентира нашиот тренер, ние покрај него со тренинзите кои што ги добиваме од него, ние стекнуваме и животни вештини. Значи тој не советува во однос на исхраната, односно не вели да исфрлиме брзата исхрана која што не треба да се наоѓа на менито на храна на секој спортист. Треба да јадеме полесна храна и слично. Така, значи се разбира, ве советува да што да практикувате да консумирате, а што да избегнувате, се разбира. Се во ваша корист и за ваше добро. Храна збогатена со витамини потребни за нашиот раст и развој. Так. Во продолжение ме интересира, еве да споделим и со гледачите на Ирис Телевизија, кои се предностите од спортувањето, еве конкретно кошарка? Па, предностите од спортувањето, да може и за кошаркарите да се биде повисок. Сепак, нашиот тренер, ќе оцитирам нашиот тренер, дека кошарката е само за паметни момци. И така е. Кошарката е интелигентен спорт, кој не може баш секој, не може да успее секој во кошарката. Треба да се има посебен талент и дарба так за тоа. И еве сега во продолжение би сакала и да ве дополнам. Значи, секоја висока девојка сонува за висок маш покрај себе. Се разбира, мислам дека е добра мотивација. Мислам доволна мотивација. Се разбира. Во продолжение ме интересира кој е вашиот омилен кошаркар и се разбира личноста на која што им се восхитувате. Па, омилен кошаркар е играчот на Чикаго Булс Дерик Роуз, меѓутоа сите ние од нашиот клуб секако за и долго имаме нашиот тренер Петра Петковски, кој што представува еден одличен кошаркар кој што својата кариера ја градеше во Америка во еден од тамошните универзитети. Така. И еве сега моето последно прашање всушност да биде еден вид на покана до гледачите на Ирис Телевизија, се разбира, доколку успеавме да ги мотивираме и да ги заинтригираме, доколку сакаат да членуваат во кошаркарскиот клуб Риджис Баскет, да тренираат кошарка, секогаш се врши упис на нови членови во било кој период од годината. Во било кој период од годината Риджис Баскет врши нови упис на нови членови и секој кој е заинтересиран може да дојде и да тренира. Така. Мирко, Бојан, јас ви благодарам што ово утро бевте дел од утринската програма на Ирис Телевизија. Се надам дека воиднина ќе следуваат многу надпревари, многу успешни турнири и се разбира тоа да биде повод и причина повторно овде да седнеме и да поразговараме за сето тоа што ви се случува. Ви благодарам за поканата. Ви благодарам што ја прифативте. А ние, почитувани гледачи, продолжуваме понатаму со емисијата. Ајде да го проследиме и вториот блок на реклами, па веднаш се враќаме.
за топол дом полн со љубов. Изберете мебел од Дрводекор. Чувство кое се гледа. 20 години присутен во вашите домови. Дрводекор Караарма. Нема да погрешите. Цитар за гуми, ТТГ Пит Стоп, гуми за сите видови возила од програмата на Мишелин, Клевер, Корморан, Тигар, за автомобили, комби, джипови со најпрофесионална монтажа, балансирање и полнење со азот. Во ТТГ Пит Стоп те најдете и гуми за камиони и автобуси од најреномираните светски производители Bridgestone, Firestone и Корморан. ТТГ Пит Стоп на влезот по насел до Пребек. Солената терапија е 100% природна, клинички испитана и научно докажана метода за зголемување на имунитетот и подобрување на општата здравствена состојба. Престојот во солената соба на Витасов ќе ве подготви за престојната сезона на настинки и грип. Ќе ви помогне во намалувањето на вашите респираторни потушкоти. Ќе ви помогне во решавањето на вашите кожни проблеми. Ќе ги намали теговите предизвикани од реума и артрит, а воедно ќе ви помогне да стресот, хроничниот замор станат ваше минато. Направете го вистинскиот чекор за вашето здравје и посетете ја солената соба Витасов. Пица ресторан Алберта, место со долгогодишна традиција. Препознатливи и единствени во градот со фурна на дрва. Мирисот на вкусните пици и пастрамајли, приготвени од врвните мајстори, низ штипскиот сокак веднаш ве мами. Место со топол и пријатен амбиент. Пица ресторан Алберта, чувство на спокој и љубов. Добра вечер од Eurolink, единствената осигурителна компанија која никогаш не спие. Полиса за осигурување или пријавете штета во било кое време на 02-15888 и користете 24-часовната поддршка на Eurolink осигурување. Ви посакуваме убава вечер. Поштовани гледачи, изминао ни е 60 минути, односно минутите кои што беа предвидени за денешното ново издание на емисијата Утринско будење. Ви благодарам за вниманието и имајте пријатен, среќен и успешен ден.